Штип од денес започна со чистење на речните корита. Предвидено е да се санираат 6 километри од Лакавичка река и 10 од Брегалница. На потегот од Ќучук Емир, Султановиот мост во населбата Осми ноември, па се до четвртиот километар. Значи, сите оние критични точки кои што беа установени за време на зимскиот период и пролетниот период за поплавите ќе бидат исчистени, продлабочени. Сите оние наноси на земја и на талок ќе бидат извадени од речното корито, дрвата кои што беа паднати. За оваа намена, согласно проектот, се одобрени 24 тона дизел гориво, а изведувач на работите ќе биде Колетранс инженеринг од Штип. Проектот чистење на речните корита се спроведува од 2009 година па наваму. И досега во Штип неколку пати се покажа како корисен. Ако не беа овие чистење на речните корита, за време на поплавите ќе имаме поголема штета, а со овој начин се добива подобар проток на водата и сите оние препреки и пречки за непреченото, нели, течење на водата се отстрануваат од речното корито. Имаме еден проблем, да речеме, кај четврти километар, каде што никогаш не беше чистено, се направија големи штети на земјоделските површини и на викенд куќите. Истиот проблем го имаше со Лакавица, кој што мислиме дека и оваа година ќе опфатиме дел од неа, најкритични точки да бидат исчистени. Освен во Штип, чистење на речните корита е неопходно и во општина Карбинци, поради што локалната самоуправа до владата поднесе барање за испорака на нафта. Неколку месеци претходно, пред да започне наводнителната сезона, речните корита се чистеа во општина Чешиново Облешево, каде годинашниве поплави ги направија и најголемите штети.